Во рамките на деветото коло во Втората фудбалска лига Исток, Осогово на гостувањето кај Брегалница претрпе уште еден убедлив пораз без да постигне гол. Штипјани славеа со 5:0 без притоа да се испотат како што треба. Со оваа победа Брегалница изби на врвот на табелата со бод повеќе од Беласица, која неочекувано е поразена во Гевгелија. Изненадува и поразот на Плачковица во Кавадарци. Резултати од деветото коло: Брегалница – Осогово 5:0, Тиквеш – Плачковица 1:0, Кожув – Беласица 2:1, победа Каменица – Саса 1:1. На табелата прва е Брегалница со 18 бода пред Беласица со 17. Борец е на третата позиција со 13, Плачковица има 12, а Кожув 10 бода. Тиквеш е пред Осогово, има девет бодови, а Осогово има освоено седум. Победа е со шест и Каменица – Саса на последното место со пет бода. Во следното коло, Осогово му гостува на Кожув во Гевгелија, со што практично започнува вториот круг од првенството.